Без уставни измени нема продолжување на ЕУ процесите. Министерот за европски прашања, ресор кој со новата влада прерасна во министерство, на првата пресконференција по преземањето на функцијата, го кажа она што и претходната власт постојано го зборуваше. Заради пристапниот процес, бугарите треба да влезат во уставот. Тоа, како што рече Муртезани, е клучен приоритет на Вреди, коалицијата од чии редови тој доаѓа. Како што и амбасадорот на Европската делегација и сите амбасадори од нашите стратешки партнери на неколку наврати имат посочено дека тоа е сериозен чекор, односно сериозна пречка пред нас, која што ние треба да се нафатиме и залагаме да го решиме колку што е можно побрзо. Како што знаете, ние во предизборната кампања, зборам сега како коалиција Влен, сме нагласиле дека тоа е една од клучните приоритети, а исто така ова е влезено и во програмата на владата како приоритет. Ние знаеме дека без решавање на тој спор со Бугарија, односно уставните измени, нема да може да се одблокира пристапот кон Европска унија. Нововладината програма во делот за уставните измени пишува дека таа силно ќе се залага за изнаоѓање на соодветно решение во прилог на реално придвижување на процесот на европска интеграција, без при тоа да се прифати диктат од трети држави и дека владата ќе понуди легални и легитимни можности и предлози во согласност со меѓународното право и принципи. Денешната изјава на Муртезани е поинаква од вчерашниот настап на премиерот Мицкоски, кој зборуваше за уставни измени, но не сега, туку со одложено дејство. И повеќе од 2,5 децении ние сме заглавени. Не сме заглавени сега. Повеќе од 2,5 децении ние зборуваме за европски иднина, за европска перспектива и за сето тоа. И секогаш има уште нешто. Треба истите тие, кои што тоа го кажуваат, да ни кажат дали сметаат на нас. Ама не декларативно. Да покажат со дела. Ако сакаат да покажат со дела, еве начин. Им дадовме начин. Одложеното дејство е еден од начините. Која е причината бугарите да бидат дел од нашиот устав? Освен уставни измени, Брисел од новата влада очекува да испорачи во делот на правосудството и толку бараните реформи, но не преку распуштање на судскиот и советот на јавни обвинители. Нешто за што се залага премиерот. Дали овие точки се ставени во драфт верзијата на реформската агенда која владата веќе ја усвоила и ја пратила на разгледување во Европската комисија? Ќе бидам искрен, бидејќи станува збор за драфт верзија, односно податоци од другите министерства за кои ја не сум овластен јавно да ги споделувам, ќе замолам да се стрпиме, не дека не знам, не сакам да споделувам информации за кои не сум овластен да ги споделам. Тие се информации од надлежните министерства, затоа не можам да ги споделам. Кога ќе добиеме официјален одговор од Европската комисија, секако дека ќе ја споделам. Се очекува одговорот од комисијата да стигне до крајот на месецот, пошто евентуалните забелешки би биле вградени во финалната верзија на реформската агенда. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.